Бонус играта „Заврти еко скутер тркало“ заврши, а преку неа освоени се 2 300 000 денари. Покрај паричните добивки, извлековме и двајца среќни добитници на BMW X1. Едниот автомобил го доделивме минатиот месец, а денес повторно се наоѓам пред салонот на Емкар, официјално да ги доделам клучевите од вториот автомобил BMW X1. Среќата замина во рацете на Мартина Стојковиќ, а денес ќе поразговараме со нејзината сестра Стефанија Стојковиќ. Ти честитам од срце, честитки и за вас, ова е вашиот татко. Ова се клучевите, честитам уште еднаш од срце. Мартина не беше во можност да биде со нас денес, така, тоа што е надвор од Македонија. Да. Но еве, ајде, долови ни го оној среќен ден, среќен момент кога дозна твојата сестра дека е добитник на BMW X1. Пресреќна беше. Регистрираше на добитник Стан Лозави, да, така? Регистрираше, значи, па преку 100 сигурно. Навистина? Да, да, да. А тоа беше и еден ден пред нејзиниот роден ден. И ова навистина еден одличен, значи, роденденски подарок. Да, не мораше да мислиме што ќе поклониме другиот ден. Се јавивме одма на нашиот татко да си дојде дома, бидејќи имаме некаква добивка. Меѓутоа, он веќе знаеше, го известиле пријатели што го гледале главното излекување на Канал 5. Со тоа што он вика: „Веќе ја славам.“ Ми спомена дека твојата сестра неодамна положила и ова ќе биде навистина одлично, затоа што, ете, ќе има можност да вози со нов автомобил. Точно така, после, значи, колку време после полагањето? Година како што положи, имаше многу желба, јас џип ќе возам. Аха, тоа било нејзината желба и се исполни за роден. Да, и се оствари. Така, ви се допаѓа автомобилот? Преубаво, да. Бојата дали е погодена? Да, ептен и се, преубаво. И се допаѓа и неа, преубаво, да. Ви благодарам многу. Голем поздрав упатуваме до твојата сестра. Продолжете вие и натаму да ја предизвикувате среќата со игрите на среќа на Државна лотарија, да се видиме за некоја следна голема премија, дали може? Секако. Греби еко скутер, вози BMW X5.